Ајде да се нурнеме во основите на Excel. Значи, ќе почнеме од оној празен лист кој понекогаш знае да изгледа малку застрашувачки и ќе го претвориме во една моќна алатка за организација на податоци. Токму така, се почнува од тука. И да, на прв поглед, оваа мрежа од празни ќелии може да изгледа комплицирано. Ама нема потреба од грижа. Ќе го разложиме сето ова чекор по чекор. Ќе видите како лесно се презема контрола и како Excel почнува да работи за нас, а не обратно. Супер! Хајде да почнеме со основите, да се запознаеме со самата работна површина. Значи, секој Excel файл е всушност како една работна книга, а таа книга се состои од повеќе поединечни листови. Лесно може да се види кој лист е активен, тој долу лево секогаш е истакнат, најчесто со бела позадина. Ова е еден мал, ама навистина клучен чекор. Само замислете, наместо генеричкото Sheet 1, да го преименувате листот во нешто што има смисла, како на пример податоци. Веднаш, ама веднаш, целиот проект станува многу поорганизиран. Добро, сега кога знаеме што се листови, ајде да видиме како може да управуваме со нив. Ќе видите дека со еден едноставен десен клик се отвара еден цел, да го наречеме контролен центар, со куп опции. Па, ајде да пробаме да додадеме нов лист. Процесот е навистина интуитивен. Се сведува на само 3 лесни чекори. Десен клик, избираме Insert и потоа само потврдуваме. Толку едноставно. И еве како тоа изгледа во пракса. Гледате? Десен клик, го отвора менито, па избираме вметнување и само го потврдуваме изборот. Навистина е лесно. И готово! Еве го новиот лист, спремен за работа. Она што е најважно да се запамети е дека не сме ограничени на само 3 листа. Може да се додадат онолку колку што ни се потребни. Супер! Ја имаме структурата. Време е за следниот чекор. Внесување и форматирање на податоците. Ајде да внесеме некакви податоци и да им дадеме смисла. Значи во Excel се врти околу ќелиите. Кога ќе избереме една ќелија, ќе внесеме вредност и ќе притиснеме Enter, Excel е доволно паметен автоматски да се премести во ќелијата долу. Ова го прави внесувањето на податоци многу брзо и ефикасно. Ама, да имаме само сурови податоци не е доволно, нели? Тука настапува форматирањето. Токму тоа ги претвора обичните бројки во информации што можеме лесно да ги разбереме. Ова е клучно за да се избегнат грешки кога се анализираат податоците. А најдобриот дел може да се форматира цела колона наеднаш. И како се прави тоа? Еве ја постапката. Со овие чекори се отвора она моќно мени Format Cells. Тука се случува вистинската магија кога станува збор за прилагодување на изгледот на податоците. Значи, ова е првиот и најважен чекор. Кога ќе кликнеме на буквата А горе, не избираме само неколку ќелии. Не, туку ја избираме апсолутно целата колона, од горе до долу. Токму тоа е тајната за доследно, конзистентно форматирање. Погледнете ја разликата. Лево, во менито, го избираме форматот што го сакаме. Во овој случај, број со 2 децимали. А десно, веднаш го гледаме резултатот. Податоците инстантно изгледаат многу појасно и пропрофесионално. Зарем не? Добро, го научивме основниот начин. А сега, ајде да видиме еден мал трик за многу побрз пристап до форматирањето. Една од најдобрите работи во Excel е што често има повеќе патишта до истата цел. Погледнете ја само разликата овде. 6 чекори, ако се оди преку менијата, наспроти само 2, ако се користи лентата со алатки. Ефикасноста е навистина клучна. И токму тука, во лентата со алатки, се наоѓаат сите тие корисни кратенки. За задачи што често ги правиме, како на пример центрирање текст, оваа лента со алатки е нашиот најдобар пријател. Буквално еден клик и работата е завршена. И уште нешто важно. Треба да се знае дека форматирањето е многу флексибилно. Значи, може да се примени на само една ќелија, на одреден опсек на ќелии, на цела колона, ред, па дури и на целиот работен лист. Одлично! Ја совладавме организацијата, изгледот и сега, за крај, ајде да видиме како може да ги преместуваме и копираме податоците. Ова е можеби една од најважните разлики што треба да се знаат. Исечи или cut ги зема податоците од едно место и ги преместува на друго. Од друга страна, копирај или копи создава дупликат на податоците, а оригиналот си останува таму каде што бил. Самата постапка е скоро универзална за многу програми, не само за Excel.
Прво се избираат ќелиите, потоа се сечат, се кликнува на новата локација каде што сакаме да ги ставиме и на крај се вметнуваат. Истиот процес важи и за копирањето, само што во вториот чекор, наместо кат, избираме копи. Еве како тоа изгледа визуелно, целиот процес. Прво, се избира изворот на податоците и се користи опцијата Cut, а потоа се избира новата локација, дестинацијата, и таму се користи Paste. Многу прецизно и чисто. И внимавајте на ова. Ова е навистина клучен детал. Кога се преместуваат или копираат податоци, не се пренесуваат само вредностите. Заедно со нив се пренесува и целиот нивен изглед. Значи, форматирањето, порамнувањето, фонтот, се оди во пакет. И за самиот крај, еве едно прашање кое ќе ве натера на размислување. Ако веќе можеме толку лесно да копираме податоци, цели редови, цели колони, зошто тогаш дуплирањето на цел активен лист не е баш вообичаена пракса? Размислете малку за ефикасноста и како тоа може да влијае на целокупната организација на работата.